Почитувани учесници, научни работници од земјава и странство, почитувани дами и господа. Има ли поубаво нешто за еден градоначалник од сознанието дека установата Завод и музеј во градот и општината со која раководам е единствената установа од областа на заштитата на културното наследство и музеологијата во земјава, која континуирано организира меѓународен научен собир од областа на археологијата, антропологијата, историјата на уметноста и ним сродните науки. Токму затоа, со задоволство ја прифатив поканата да го означам почетокот на овој меѓународен симпозиум кој биенално по шести пат се одржува во нашиот град. Ако се суди според неспорната успешност на претходните пет научни собири, кои опфатија исто толку различни теми, од битисувањето на човекот низ изминатите епохи, тогаш моите очекувања и очекувањата на луѓето од домашната и меѓународната стручна јавност се повеќе од оптимистични. Дека во наредниве два дена ќе биде направен крупен исчекор во презентирањето на научните достигнувања за орудијата и алатките, како и дебатите кои од нив ќе произлезат. Ми претставува чест, макар и преку видеоврска, да ги поздравам 26 еминентни учесници на симпозиумот од Англија, Франција, Италија, Хрватска, Србија, Романија, Бугарија, Македонија и да им посакам успешна работа на научниот собир. Жал ми е што поради COVID-19 пандемијата, симпозиумот воглавно ќе се одржи онлајн. Но се надевам дека преку заедничкиот зборник на трудови, кој ќе биде објавен во наредниот период, археологијата и културната антропологија ќе бидат побогати со нови сознанија како траен бенефит за науката. Со тоа, шестиот меѓународен симпозиум по археологија Homo Creatus Est per Instrumenta го прогласувам за отворен.